Регионалната боксерска лига од догодина се проширува во уште четири држави. Идејата за обединување на боксот во една лига ги заинтересира и боксерските клубови од Црна Гора, Романија, Унгарија и Словенија. Наредната година очекуваме проширување на лигата, очекуваме приклучување на уште најмалку четири земји кои што се заинтересирани во боксерскиот спорт, четири земји учеснички во регионалната лига нови, со по минимум еден клуб. Тоа значи седумте постоечки, уште четири нови. Проширувањето на лигата е одлична вест за боксот, не само поради интернационализацијата, туку и поради зголемувањето на конкуренцијата, која ќе го подобри квалитетот на клубовите. Освен што лигата ќе се прошири на вкупно 11 клуба, истата ќе се подели на две лиги, прва регионална и втора регионална лига. Тренерот на Штипјани се надева на успех и покрај слабото искуство на розевите. Нашите боксери настапуваат со недоволно искуство во меѓународниот натпревар, што значи дека тука сме малку хендикепирани. Меѓутоа, со баш ова такмичење на натпреварување на лига, рачунаме дека нашите боксери ќе го достасат потребното искуство. Штипјани на првиот натпревар од лигата, кој ќе се одигра во недела на 5 март против Српска Војводина, настапуваат со повеќе категории. Пинк Пантер ќе учествува со осум категории, кои со помош на исто други клубови од Македонија, кои ги преземавме најдобрите боксери од Македонија да учествуваат за нашиот клуб. Остануваат уште три дена до големиот натпревар во недела, кога од Штипјани се очекува да дојдат и да им дадат максимална поддршка на бранителите на боите на градот и Македонија.